Месецов треба да почне изградбата на затворениот пливачки базен во Струмица. Ова го најави градоначалникот Костадин Костадинов откако Агенцијата за млади и спорт ја заврши тендерската постапка за избор на изведувач на градежните работи. Базентот треба да биде во спортскиот комплекс во Струмица, во близина на пампатеката. За 15 дена до 20 започнува изградбата на затворениот базен за потребите на струмичани и навистина заокружуваме едно убаво време за спортот и спортистите и генерално за сите жители на општина Струмица заедно со населените места. Според техничката спецификација, станува збор за базен со должина од 25 и широчина од 9 метри. Базентот би имал променлива длабочина од 80 сантиметри до метар и 20. Паралелно се планира и помошни простори во објектот. Ова е локацијата каде ќе се гради затворениот пливачки базен во Струмица. Се наоѓа веднаш на просторот каде неодамна општинските власти изградија пампатека. Според урбанистичкиот план, на ова место се планираат и одбојкарски игралишта, но и јавни зелени површини. Базентот во Струмица ќе чини 42,7 милиони денари. Освен за Струмица, завршена е тендерската постапка и за изградба на затворени пливачки базенти во Кавадарци и Карпош. Станува збор за проекти кои се дел од програмата за нова спортска инфраструктура во земјава на Агенцијата за млади и спорт во висина од 150 милиони денари.